Со љубов против говорот на омраза. Вака може да се протолкува кампањата на Хелсиншки комитет во која 20 истакнати личности од Македонија даваат своја дефиниција за говорот на омраза, но и говорат за потребата тој да се искорени од нашето општество. Насилието, понижувањата, стигмите, нечовечноста, нелюбовта, ксенофобијата, расизмите се раѓаат прво во говорот, а потоа ги создаваат логорите на нашето секојдневие. Тенка е границата помеѓу вербалното и физичкото насилство. Јас сум Гоце Сав и сум против говорот на омраза. Човечкото суштество е создадено да љуби. Љубовта го грее срцето, а омразата ги прогонува мислите. Таа е страв, слабост и недостаток на храброст. Никој не се раѓа со чувството на омраза. Таа се создава. Затоа ние треба да се бориме, таа да ја замениме со љубов. Кога зборуваме за говорот на омраза, секако не можеме да најдеме во себе никакво оправдание за да го користиме, но страстите кои владеат во нас како луѓе знаат да не воведат, да не доведат до таму, да не се почитуваме еден со други и да не се познаваме и да одбиваме да се запознаеме. Доколку само го направиме тој чекор, да се запознаеме едни со други, тогаш би исчезнал тој говор на омраза, затоа што тогаш би дошли до ние Христови зборови, во кои што Христос не поучува дека да не треба да му го правиме на другиот тоа што не сакаме нам да не го прават. Кога би го спровеле тоа во нашите животи, тогаш би изразили таа желба за запознавање едни со други и тогаш би исчезнал тој говор на омраза, кој секако нема место во нашите животи. Омразата е одлика на слабите, а љубовта на храбрите. Јас ја одбрав љубовта. Мотото на кампањата е омразата е слабост, инаку говорот на омраза е термин кој означува говор чија намера е да деградира, вознемири или предизвика насилство или активности врз основа на предрасуди против лица или група луѓе врз основа на нивната раса, род, возраст, етничка припадност, националност, религија, сексуална ориентација, родов идентитет, хендикеп, јазична способност, морални или политички ставови, социоекономска класа, занимање или изглед како висина, тежина и боја на коса, ментален капацитет и било која друга особина. Терминот се однесува и на пишена и на устна комуникација, како и некои форми на однесување на јавно место.